Стапи на сила забраната за возење на автомобили на водно за време на викендите. Од денеска, секој нареден викенд и државен празник на водно ќе може да се оди само со автобус. Градските власти ја спроведуваат мерката со цел како што вела да се намали загадувањето на воздухот. За дел од граѓаните оваа забрана е за поздравување. Денеска со автобус, ово обичајно идевме со кола, денеска си идевме со автобус, како е редот и све супер. Па са не знам дали тоа нешто ќе реши, ама у секој случај добро е, ќе се навикнеме вака да доаѓам. Иначе гужва беше, не беше добро баш со кола која се доаѓа. И овде да се среди да биде чисто, ама и за доле да се мисли во центар. И таму си треба. Сепак не се сите задоволни од оваа мерка на град Скопје. Ова влијае така што ако продолжи неколку недели, ние ќе бидеме принудени да ги затвориме нашите објекти, бидејќи не можеме да бидеме рентабилни доколку 140 дена во годината ни е невозможно да работиме. Според мене ова сосема непродуктивна и погрешно наменета мерка. Градоначалникот на град Скопје вели дека со оваа мерка нема целосно да се реши проблемот со загадувањето. Денеска го ослободивме водно од возила. Согласно забраната за движење на возила до средно водно за време на викендите и државните празници, како што започнавме и денеска, тука пристигнавме користејќи го јавниот градски превоз, кој што е бесплатен во почетокот на оваа акција. Шилегов исто така истакна дека се предвидува оваа мерка да биде постојана, не само во зимската сезона. Како привремена мерка за намалување на нивото на загадениот воздух, се предвидува и покачување на цените за паркинг. Во деновите на голема загаденост ќе се поскапува паркингот, а ќе се намалува цената на автобускиот билет со цел да луѓето ги стимулираме да го користат јавниот превоз, а да ги остават своите возила дома. Забраната за движење со автомобили на водно не важи за полициските возила, возилата на брза помош или возилата кои претходно добиле дозвола.